Шо ме гледаш, бе? Пу! Вуна, а? Е, вака, болен. Здрав болен, не дај Боже човек на доктор да отиде. Четири дијагнози ми дадоа. Психолошки лабилен, ментално нестабилен, прва фаза на склероза и невидена гојазност. Докторот ми вика, не си више џо свиња, џо диносаурус. А вика, диносаурусите, знаеш ли како изумреа? Он ми лафа за диносаурусите, ја вака мижам и оти крв ми зимаа таде, не бе појаден, ми се врте една слика, еден диносаурус, како го печиме на ражена, бе, цело Скопје да има да јаде. И ми вика, дечко, вика, тебе не те бива. Многу си болен. Мене уствари ме мразат. Ништо не ми е. Јас сум пет чекора напред. Само никој не може да ме разбере, ни ми изгледа моја ручната пред време дигната. Си викам, мајко, чим толку не може да ме разберат, ја мора да сум некој уметник. Зе едно ливче вака да нацртам, да се пробам. Гледам, не е до тоа, не сум уметник. Си викам, ако не сум уметник, мора да сум нешто друго. Одам на огледалото, нам се огледувам. Си викам, да не сум од некоја друга планета. Каква друга планета, бе, ваква сува лепота, може ли да биде од друга планета? Одам на жена, викам, жено, вака и вака, нешто мора да се презема. Она вика, мажу, на доктор. Она вика, ќе те носиме, вика, боле да отидеме, вика, на психијатар, отколку да одиш кај комшијата, вика, да му се изјадеш, па да те лафе комшијата после по сите. А психијатрите не се такви, он и да те зборува, он стручно ќе образложи што ти, нема да те оговара низ градот. Е, одиме на психијатар, влем унатре, он се брза. Чекај бе, докторе, бе, мака имам јас, како да се брзам? Ти зошто си тука ставен, човеците да ги лечиш? Е, добро, вика, ајде влези. Му кажи ми како работи, вика, прво тест. Тест! Ами јас од времето возечки кога полага, не ја полагано тест. Мора, вика, така. Чим мора, мора, си, што да правам? Прво питање, ако ти изневере жента со најверниот пријател, што ќе направиш? Ја на прво одговарам, ти купам друго куче. Што може да направам? Второ питање, пак со животно, а, си викам, вие нешто сакат да ме збунат мене. Чита пажливо, вика, колку нозе има коњот? И јас одма џоја од пушка, так, четири, сигурен, ме разбираш? После ми кажува резултатите, вика, не ти е точно, вика, второ питање. Тога ми текна оти коњот осум нозе има, бе, да, ба, мајка му, две предни, две задни, две леви и две десни. Али они намерно го прават тоа да те збунат, ме разбираш? Е, сега вика, втори дел, у втори дел усмено. Докторот вика, легни тука, ме легна на отоманче таму. И си правиме муабет, ми испрашува ваму таму. А тој ми вика, брзо, брзо, мај побрзо. Викам, докторе, одој 5-6 секунди, ба не, ќе ти го раскажам цел мој сексуален живот. И ми вика, едно време, слушај, ти имаш многу опасна дијагноза, вика, склероза, почеток. Викам, доктор, ти тоа да не се секираш. Склероза денеска и не е толку страшна болест. Ем ништо нема да памтиш, ем нон-стоп нови пријателства. Јас сум таков, стално сум расположен за нови познанства и пријателства. Мен тоа многу ме испуњава. И сега он кога гледам, сака пак да ме навлече на ваквото на дебелинта. Вика, слушај, Цацко, ти мораш да ослабнеш, бе. Види колкав си стомахот, како не те срам. И ја му викам, тебе, бе, докторе, како не те срам? Ти имаш ли малку мозок да размислиш? Маж без стомак ти е џоа Мерцедес без знак, бе. Дали разбираш? И он тук се најде тоа џоа погоден и зе ги собра резултатите, вака ги гледа и вика, да ти кажам право, вака, по сето ова што го видовме сега по резултатите, вика, добар си, вика, можеш, вика, дури и претседател да бидеш. Му викам, фала, докторе, нема потреба, покрај четири дијагнози, пета не ми треба. Затоа што претседател не е професија, туку тоа е дијагноза.